Почитувани советници, ја свикувам седницата на Комисијата за статут и прописи на Советот на општина Битола на 24.1.2025 година со предлог следниот дневен ред. Решение за давање согласност на одлуката за усвојување на пречистен текст на статутот на ЈПП ЈЛП Битола. Кој е за вака предложениот дневен ред? Сега тука ни е присутен и директорот на Паркинзи. Еве, да образложи на кратко. Почитувана претседателка на комисијата, членови на комисијата и останати советници и гости, ви благодарам за можноста да ви образложам кратко. Пред вас е понуден пречистен текст на статутот на јавното претпријатие со оглед на претходните измени кои ги имаме, само чисто формално и сите се одобрени, се однесува во денот на дејностите само дополнувањето и заради тоа пречистениот текст ви го праќаме на усвојување. За да не работиме од практични причини со одлуки, со почетен текст, со такви работи, да имаме пречистен текст како документ кој од сега па натаму до првата наредна измена ќе служи. Само тоа. Ви благодарам. Дали некој има прашања? Јас имам прашање. Тоа се измената за дејноста, значи, за лизгалиштето што имавме таа седница, така? Тука се фактички во овој пречистен текст се последните две измени дополнети, значи и за претходниот пат за лизгалиштето и сега, со оглед на тоа што станува за различни дејности, сметаме дека претходната е донесена и како таква ќе ја пуштиме како пречистен текст. Понатаму дека може да биде корисна, непотребно е да коригираме други, значи двете последни одлуки, дополнувањата на статутот. Ви благодарам. Бидејќи нема прашања, можеме да преминеме на гласање. Кој е за решение за давање согласност на одлуката за усвојување на пречистен текст на статутот на јавното претпријатие Паркинзи Битола? Четири гласа за. Бидејќи е исцрпен дневниот ред, ја затварам седницата. Ви благодарам за присуството.